Министерката за образование и наука Мила Царовска информираше дека првото полугодие за учебната 2020-2021 ќе заврши на крајот на годинава, а второто ќе започне на 21 јануари 2021, бидејќи во училиштата нема значително ширење на вирусот. Ова следи откако претходно опозицијата побара зимскиот распуст да започне порано. Царовска додаде дека иако опозицијата го дала овој предлог, не слушнала аргументи со кои тој би бил оправдан. Според податоците на Министерството за образование и наука, во моментов активни случаи со физичко присуство се 79, што е 0,6% од вкупниот број ученици и 148 наставници до вчера, што е помалку од 1% од вкупниот број наставници во земјава. Царовска го презентираше буџетот за 2021 година, предвиден за Министерството за образование и наука, кој изнесува 31 милијарда и 100 милиони денари, што претставува зголемување за 1,1 милијарда во споредба со минатата година.